Момчето Јандреја што јадело многу леб. Чита Александар Станојков. Само си јади и си прежива као воло коа да лежи. Си било едно момче на име Јандреја. Бидејќи бргу било женето, го канил дедо му на гости. Момчето било многу изесливо. Знаејќи невестата му оти јадело многу, ватила да го учи за коа ќе одат кај татка е, да не јади многу, оти е страмота. Така бидејќи, пред да тргнат на гости, си наполнил Јандреја џебоите со леб и ошле кај деда си. Ставиле софрата да вечераат и откоа се навечерале, се кренала софрата, арно ама Јандреја не беше се најал и си го извоил својо леб од џебоите, та си послал шамијата и му се курдисал да се донајади. Кога гледат, снег врнело со голема брзина, демек, лапајца. Утрото бил Свети Андреја, 30 декември. И како ќеф дедото дека врнало снег, викал: „Де бре, Андреја, гнети де, гнети, да видиме дали ќе се нагнетиш.“ Кога чу зето откуќи тие збори од дедо си, му се стори оти за него вели така. „Е, да од мојо леб си гнетам, бре, дедо,“ му рекол зето Јандреја. „Што викаш толку да те чујат комшиите? Ела внатре и види оти јас од дома лебо си го носев в џеб.“ Сите гости се почудија од таа неразборија од деда му на Јандреја и од Јандреја.